На 8.7.2026 година во 21 часот и 15 минути во Радовиш, полициски службеници од Секторот за внатрешни работи Струмица и Одделението за внатрешни работи Радовиш го лише од слобода В.С., 22 годишник од село Злеово, Радовишко. Тој е осомничен дека извршил тешка кражба во куќа во село Злеово, пријавена на 6.6.2026 година, при што одзел телевизор и златна нараквица. Во службен разговор лицето го признало делото, при што бил пронајден телевизорот. В.С. се сомничи дека на 22.6.2026 година во село Габревци, општина Конче, украл мобилен телефон, кој му го дал на користење на Н.С. од село Воиславци, каде е пронајден при извршен претрес во домот. За настаните е известен јавен обвинител од Основното јавно обвинителство и по нивно целосно документирање ќе бидат поднесени соодветни поднесоци.